Фотостудијата беа едни од најпогодените гранки од вирусот ковид-19, а најмногу поради забраната за организирање на свадби и секаков вид на веселби. Но откако попуштија со мерките, а се дозволија и свадби и во отворен, но и во затворен простор, сопствениците на фотостудијата велат дека засега е добро и се надеваат дека ќе се вратат во нормала. Кажете ми вие, нели, како сопственик на фотостудио, откако веќе ги олабавија мерките, нели, се допуштија свадби, дали се почувствува олеснување во работата, дали почна фотостудијата да работат, да, ево, да има работа? Па, во секој случај има доста подобро е, значи, затоа што работиме веќе. Има потврдени свадби кои ги закажаа, луѓето сакаат да се прават свадби. И има и за нас работа и полесно е, значи, тоа е, и очекуваме дека тоа ќе потрае, дека нема да не затварат. Се надеваме оти со това темпо ќе продолжиме како што започнаваме, јули месец има свадби, август има, се надеваме дека и септември, октомври, ако се луѓето придржаваат на мерките, дека ќе имаме, нели, работа. Свадбите, крштевките и родендените беа забранети лани на 23 јуни поради високите дневни бројки на заболени од ковид-19. Сега, поради големиот број на вакцинирани лица, како и на намалениот број на заболени, се дозволија секаков вид на прослави.